Следува и објава на пресудата. Затоа присутните само минута. Советот, по советување и гласање, во името на граѓаните на Република Северна Македонија, ја донесе и објави следната пресуда. Виновни се, затоа што обвинетите Бесер Белја, Скендер Демири и обвинетиот Јетон Љужа, кој е недостапен на органите на прогон, заеднички на свиреп начин го лишиле од живот оштетениот Никола Саздовски, иако биле свесни дека поради нивното сторување може да настапи штетна последица, но се согласиле со нејзиното настапување на начин што на 29.6.2018 година, околу 17:35 часот на булевар Александар Македонски во Скопје, на автобуската постојка пред фабриката Алкалоид, обвинетиот Бесер Белја и обвинетиот Јетон Љужа, кој е недостапен на органите на прогон, му се приближиле и му пристапиле на оштетениот, му побарале лична карта, па обвинетиот Бесер Белја му ја фатил десната рака во која оштетениот ја држал личната карта, ја погледнал личната карта и му рекол: „А ти си тој Никола Саздовски, викан Саздо.“ Наеднаш неочекувано со тупаница го удрил оштетениот по левиот образ, а веднаш потоа и по десниот образ. Па од силината на ударите оштетениот изгубил рамнотежа и паднал на тротоарот, пошто сите тројца обвинети без милост истовремено и со силни удари продолжиле со клуци да го удираат во пределот на главата и горниот дел од телото, од кои удари во траење од неколку минути оштетениот трпел телесно и душевно страдање од интензивен карактер, многу силни болки во сите повредени регии, како интензивен витален страв, пошто од тие удари оштетениот западнал во коматозна состојба, како резултат на нанесените тешки телесни повреди со конкретна опасност по животот изразени во вид на крвен подлив во предниот дел, во пределот на долно надворешниот квадрант од десната брадавична регија, ислопување во предел на задната страна од градниот кош, крвна подлиеност на масната капсула на левиот бубрег, крвна подлиеност во пределот на надворешната третина на левото око и очната регија, повеќе на број слопување во предел на десната јаболчна регија, крвна подлиеност на меката поглавина во предел на десната темена регија, крварење под меките мозочни овивки и раздвојување на зглобот помеѓу тилната коска и првиот вратен пршлен, при што веднаш бил пренесен во ургентниот центар во Скопје при Клинички центар Мајка Тереза Скопје, а истиот ден бил префрлен во клиниката ЈЗУ УК за Тоарилус, одделение за анестезија и реанимација Скопје, каде му била констатирана наведената состојба и задобиените повреди, при што на 3.7.2018 година му била констатирана мозочна смрт, а како резултат на настанатите и задобиените повреди на 9.7.2018 година оштетениот починал. Со погоре опишаните дејствија, обвинетите Бесер Беле и Скендер Демири сториле кривично дело убиство од член 123, став 2, точка 1, во врска со член 22 од Кривичниот закон. Па согласно цитираните законски одредби и одредбите од членовите 4, 32, 33, 34, 35 и 39 од Кривичниот законик, судот ги осудува на казна затвор во траење од по 19 години. Согласно член 47 од Кривичниот законик, во изречената казна затвор на обвинетите да се засмета времето на лишување од слобода, како и времето поминато во притвор, и тоа на обвинетиот Бесер Белја, сметено од 29.6.2018 година, а на обвинетиот Скендер Демири сметено од 30.6.2018 година.